Значи, првичната идеја беше да се направи исклучиво таква монографија за културното наследство и за културата воопшто во Струмица, токму од причина што ние како институција сме тие кои што ја го чуваат тоа културно наследство и се длабоко инволвирани во културата, па на некој начин ја создаваме културата на ова поднебје. Во еден период со колегата Манински имавме идеја дури малку да ја прошириме, затоа што тој е автор, еден од авторите на првата монографија за Струмица и тоа беше еден убав повод и всушност и така тргнавме, меѓутоа на крајот одлучивме сепак да се вратиме на културно-историското наследство и на културата. Знаете, сепак сме ние тие кои што се бават со култура пред се. Аз се надевам дека еден ден ќе успееме сите заедно да направиме една поширока монографија која што ќе го опфати сите оние сегменти на стопанството, земјоделието, оние ресурси кои што ги имаме, така. Значи за сите оние битни моменти на градот и се разбира во Струмица постојат и многу личности кои што и даде посебен белег и тие заслужуваат да бидат внесени на некој начин. Па во таа смисла би сакал да кажам дека една од идеите со кои што се носиме во Завод и музеј Струмица е еден ден да направиме на огромна вака една баш монографија која што ќе ги опфати сите овие аспекти на градот, почнувајќи од најдлабоката преисторија до денес. Или барем до осамостојувањето 91 година, каде што ќе биде опфатено буквално се. Сите оние аспекти, и историски, и општествени, и социолошки, и културни, значи се практично да биде внесено во една таква монографија. Сметам дека Струмица ја заслужува. Сметам дека Струмица како еден од најразвиените градови во овој регион има простор за едно такво дело. Се разбира, неколку публикации во таа смисла кои што обработуваат одредени сегменти веќе се подготвуваат. Ова е една од нив. Ова е само на некој начин давање шлагворд за тоа што не очекува во иднина.